pratite ako započno video, to sada da vam ogromen čato do ove ličnosti ovde. Vi blagodaram što mi pratite screenshot na Instagram, deka ste subscribe-nati na mojot YouTube kanal. Dolko vije sakate da bijete slednjot čato do mojot sredno novo YouTube video, sve što treba da napravite je da se subscribe-nati na mojot YouTube kanal, da go lajknete ova video i da mi pratite screenshot na Instagram, deka ste se subscribe-nali. I ja ti ostavljam u mojotom video. Hvala vi. Ćao! Zdravo Dinevi! I Petkovi! I dobrodošli na mojot YouTube kanal. Ja sam Aleksandar Dinev. A ja sam Patricija Petkova. I deneska... ti snimame nešto mnogo interesno. Dolko ne opročitav na naslovat na dnešnjoto video, denes ki snimame... Što ima po kutijata? Tako što možemo slobodno sega da započneme. Ok, ja sam prva i ja sprvo treba da pogledam što ima po kutijata. Jej. Ajde! Ok. Treba! Da, ajde. Ajde, ne, ništa strašno, tipa. Što je bo? Jebulki? Jebulki li sam ikad na literaturno? I kak? Jabolko! Kaj skiniš kutijeta tazi? Ok, jabolki? Točen odgovor, ok. Bravo, wow, na prvo ki pogledi! Ok. Ok, dečki, sega ja sam sleden i da vidimo što ima v kutijeta. Ljede, meni mi je malko straf, iskreno. Tako što ne znam što ima stavljena Patricija vnatre. Ajde, ne gledam. Ako je nešto strašno... Ne, ne je strašno. Možem da vidim? Da. Okej. Ja se trezam bukvalno, dečki, ajde. What? Što je ovo? Što je ovo? Au! Ova ne je ona mašinka na što joj imaš. Da? Da će ne odgovor, da! Bravo. Jej! I neko dečki sa ova mašinka se ostapolite. Sve, ne sa mašinka što se ostri. Uf, ta mašinka za gjubri ima se ostri. Što? Ako ti je ti ima gjubri. Gjubre napravi, Patricija! Ok, nek vam. Odim se ja sam slijedim na to nešto. Inak... blagodarenje dobrat... mislim, ogromno blagodarenje dobratno zato što non stop... Uvijek što treba tako je! Filip gazu te ov kadar. Oh my god, le. Ajde. Ajde. Da. Ne ste svjesni kako mi čukati sad s tom moment. Što je ovo? Slušalki! Da! Okej. Wow, ne biva za ova igra, iskreno. Kako što odat работите, mislim, skrišnite nešto što ги ставаме во кутијата, все потешко и потешко станува, така да. Инако, моментално носам капче за тоа што косата ми е ужас. Окей, да, ги затворам очите. Može? Ok, sega možem slobodno da proveram što je bilo vnatre, iako mnogo mi je strah. What? What? Bi rekao deka... дека е грозија, али претврдо е да е грозија. Не, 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 не. Аз съм мръв. Мислам дека е, оние како... как се викат? Как се викат, как се викат? Како се викат оние калмалитите, топчиња... што се игра со нив... се фрлаат...
Jam Li. Da, точно, браво, winner! Yeah! Чекай да видам. Вау! О май гад! Дечки, много сме добри на ова игра, дори не е интересна. Окей, ова е малко смешно. Не, не, скри, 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 ще види. Много трябва! Окей, ова е. Айде, може. Периката! Ако паш, ще я ставаш ти са. За TikTok видео. Да, добро, защо погода беше толкова бърго? Не си интересна. Чекай, чекай. Дупла. Не, не, не! Ау! Ариана Гранде, ху? Thank you. Next. Thank you. Окей, дечки, пред да продължиме с видеото, ке ви наявам една мала реклама. Уживайте! Си да знаем, що е корупция, но колко можем да ги препознаем причините и последиците на ова негативно влияние върху обществото. Тук имам няколко зборови реченици, които ще ги трябва да ги повързам. Айде да видим. Ови овде се причини, а пък ови овде се последици. Кога имаме корумпирани полицайци, тогаш имаме раст на криминал и намалена лична безбедност. Следващото имаме е корумпирани суди, чия последица е мокници, кои можат да правят што сакаат. Последица на корумпирани доктори е следнала. Голем дел со граѓани не може да добијат здравствена услуга. А пак кога имаме корумпирани градоначалници, тога се јавува оваа последица. Лоши патишта, уништување паркови, загаден воздух и слично. И за крај имаме корумпирани наставници, кои водат до демотивирани ученици и чувство на неправда. Окей, сега што ми е зелевта рекламата, можеме слободно да продолжиме. Ајде. Можем да видам? Не. Ајде. Окей. What? What? Шо е во? Патрице, што е ова? Патрице, бе? Ова е некој си кабел нешто? Да не оскршам, што е ова? Ова е која ламба, ламба. Некој полнач за лаптоп? Полна за лаптоп. Конечен одговор? Да. Не. Што е? Погледни сам. Што е? О, камера! Камера! За компјутер! Камера! Екшн! Снимам! Прскам! Можеме сега слободно да продолжим. Вау! Зошто има толкова кабли? Како се преклучува ова? Со стрејка. Окей, дай јас пенал. Окей, ова е најчудното нешто до сега. Може ли да погледам? Не. Да, може слободно. Ох, окей. Што е ова ладно? Е. Пегла! Да! Добро те молам, не биде толку много добра на оваа игра. Мога пегла. Ова не е фер. Ова е некоја... Не, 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 не. Миш, миш, миш! Ова е некоја дискриминација, било да? Тихо. Што е толку смешно? Сеќе видиш. Не, не, не. Немој само да се истури, добро? Ставете хартија. Пази полека. Бива? Да, да.
Има хартия? Не. А може да си стуре? Не. Полека. А течно ли е? Дебе, айде. Ю, шо е вова? Што е вова? Пакет вода ли ми донесе? Не мириса на нищо. Не би бе да мирискаш. Това е нещо вакуумирано со... Ако го стискам пред му ги пукне. Што е ова, бре? Како да погодам? Ми даде буквално кесе вода. Како да погодам? Да не е от оние вакуумираните маслинки или габи или... Што ти е конечно? А мислам дека се вакуумирани габи. Ай, мъж, да, точно го... Дали ова го взеда дома? Габи! Ке треба да пееш много гласно, за да не слушни што ке ставиме. Е, де сега? Пей гласно! Што да пиам? Лиле, кой знае што може да биде тоа? Окей, што да ви пеам? Baby, you're like lightning in a bottle. I can't let you go out and I got it. All I need is to distract by your electric love. Okay, bravo! Yay! Айде сега можем. Baby, you're electric love. Ало, това е малко страшно, защото ке треба да... Ате. Ай, не гледайте, моло. Страшно ли е? Не, не, страшно, страшно, али страшно е малко. Чекай, чекай, още едно да ставя. Дойдов спремен со ова. Окей, само паз да не го историш. Паз да не го историш за тоа што... Што е, во нещо оставено, во нещо? Да, во танир, во паничка. Чинија, деле на секој јазик кажа. Затвори ги очите. Танир па. Ова. Окей, може. Те молам, пази да не се измациш. Мислам, ќе се измациш секако, така да... Еве... Да те... Што ми прави сте, а? Да те припремиме. Само да ја, стави си вускот таму. Зашо вускот? Што ќе треба да се бришиш? Не смееш да ги извадиш раците от какво допреш. Зашто ќе видиш што е? Да, те молам, пази. О мой гад. И не сме мислам вускот. Ио, шо е моа? Ио! Ио! Ооо, колко чудно е. Убаво е. Што мислиш дека? Аерокрем. Не. Што мислиш да ви е драга дамо дека е оба? Знам шо е! Што е? Како се викше? Пиња? Каква е пиња? За бричење. Финален отговор? Да. Ай, марш, значи! Леле, да. Пази, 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 чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай. Не, стой, стой. Йо! Ай, мене е добре! О, Ате, бе, колко си камер. Защо? Защо? Не, не, добро, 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 добро. Добро, добро, сори, не! Добро, айде, стави ми на нос. На нос! Шо прави? Не! Лигови. Лигови! Лигави! Дали ова нещо течно? Да. И трябва да пазвам да не го изтурям, така? Мислам да, да пазиш. Во што е ставано во паличка? Тацна. Ако е некој кетчап или нещо... Майонез. Лъжно. О, не, шо е ова? Што е ова? Много е, много е ладно. Може да ближнам? Не. Извинете, да се трушли. Средство за ближиње на прозорци. Де, ова е по-густо. Густо? Шампон. Де. Head and shoulders. Head and shoulders. Бива да мириснам. Не! Не! Па ке го визиш то? А да мириснам со затворни очи.
И така. Не, не, не сега. Не, не фер. Не, няма да погубиш. Айде, фер. Не, фер. Не, аз съм, значи не. Не. Аз мириснав ли? Сия е за миене на садове. Не. Конечен отговор. Защо мака ми правите? Сега сега какво да съм насели нещо. Конечен отговор. Що може да е? Размислава и да знам. Кубка. Я спора, кубка. Много е ладно. Да ли нещо за ядене, само ме интересува? Да. Са ядали? Ха-ха-ха! Филип, бе! Окей, мислам дека е си ай за раце. Коричен отговор? Лелеба! Лигри. И шо е воа? Ракия. Ракия. Алкохол. Дали алкохол ми покажа, защото е на моят YouTube канал? Айде тамо. Да. И аз не пия път за алкохол. Така е проверам, боже. О, ме запече окото, от кога мирисна. Мислям дека знам, що е. Защо ме запече окото? Шо? Дезинфектант. А? Конечен отговор? Защо се вакуи? Окей, или е дезинфектант, или е си ай за раца. Конечен отговор. Дезинфектант. Конечен отговор. Да, не, не, ай, чак, приятел. Дезинфектант ме е конечен отговор, да или не? Не. Не. Зи само шо е. Биви да ми даваш малко от тоя палет на тоя. Брунки за папашарка. Оооо. Водра сторо на твоите брунки. Течна пудра. Що е ова, бре? За папашарка. Течна пудра. За брунките от баба Шарка, какво си имаш веще тази аптечна за тури. Е, и како ке опогода място? И ми ги го погодиш, то? Е, дай да го видам вот... Цела кутия ми отида. Иво! Како би го погодил аз? Ова! Е, не те погоди. Бързе! Ти си ги погоди хомонка. The winner, the best! Те мам са кутия, бе. The winner! The best! Хвала ви, дечки, що гледахте днешното видео, малко сум... Се надавам дека ви се допадна, ако ви се допадна, лайк, шер и субскрайб! На мојот YouTube канал. А долу ова видео да собере 2000 лайкови, ќе направиме парт 2. Држите ми секе, зашто треба да едитирам со милион кадри. Ме искуби! Со милион ка... Ме скубна. И да, дечки, 2000 лайкови за парт 2. Просто ми е измъцан, али нема веза. Субскрайбнете се на YouTube каналът на Патриция, Патриция Петкова. Обавезно. Ке ви оставам линк доле во дескрипција, Валда ке постира некогаш. Што не постир... Не постира никогаш! Засете на Инстаграм и на ТикТок и било каде и да. И ние се гледаме во дареното видео. Чао! Чао! Ей! Малку време и помисли на мене, седи се на нас. Уште е хубава по тебе. Инако, еве како изедам без капче. Рошле. Доста беше за денес.